Zdravo, zdravo. U štedno izdanje podcast, video, razgovor, ne znam kako ги више ги нарекуваме овие средби. Мои соавторите кои што учествуваат во последното и најново издание на Площад Слобода, тоа е изданието Друг свет или Системски огледи, огледи за системска трансформација на иднината. До сега разговаравме со Здравко, со Симона, со Иван. Денес кака го имаме Кире Василев, еден од останатите 8 автори кои што учествува во ова публикација. Кире, здраво и фала ти што конечно се најдовме да поразговараме за оно со кое што ти придонесе во книгата. Да, најапред благодарам што каните да напишам текст, да си го изразам со сопственото мислење и второ, благодарам што конечно ги согласивме нашите густи распореди да го обавиме ова интервју. Кире, твојот текст се вика работничките синдикати како агенти на зелени промени. И ја во периодот на уредувањето на публикацијата многу често со некои мои други пријатели, пријателки, да речеме peers, кои што не многу функционираат и постојат во овие светови за кои што, од кои што ние доаѓаме, која ги споделував текстовите за твојот, реакцијата беше дека која би имале бенд, би било супер да се вика така бендот. И ја размислував зошто звучи толку добро твојот наслов и ме подсети на наслов на еден фанзин што го издаваше еден многу кул дечко од Прилеп во 90-тите години, се викаше Factory Smog is a sign of progress. Не ме подсети на ова, бидејќи го значат истото, или не знам што, туку чисто поради певливоста и звучноста на самата фраза, меѓутоа и се прашувам зошто такви фрази функционираат на овој начин у нашиот мозок. Дали дека кажуваат многу просто некоја многу длабока вистина, или дека кажуваат нешто што исто така е многу просто и прецизно кажано, а не е возможно. Шо мислиш, како ти звучи тоа? Твојот наслов и неговата апроприација како има за бенд. Зашто мислиш дека некому би се допаднало? Нешто реално може да звучи као, не знам, као песна на некој бенд, као бернес пропаганда. Они никогаш не е толку на прва лопта, да речеме, ги кажуваат стварите, меѓутоа знаеш на што мислам. Ти го постави прашањето, меѓутоа го даде одговорот. Тоа е дискурски вокал. Индустријска естетика и индустријски вокабулар, затоа се се совпаѓа заедно. Ние сме растени во време на некоја индустриализација, да речам, во 80-тите и веројатно се до тоа ние многу близко и познато. Синдикатите се еден, како да кажеме, инкогнито, ми тоа многу моќен дел од целата обштествена структура, која многу често поминува под радарот за било какви дебати. Меѓутоа, кога ќе почне да се дискутира малце повеќе за моќта на синдикатите и што тие можат да придонесат во една економска рамка, било тоа да е национална, регионална или глобална, сакаш дека уствари работничките организации имаат моќ да променат и да влијаат врз многу работи. Некој тоа е индустријски вокабулар и затоа веројатно е. Да, некој наследство што не тригернува, јасно, интересно. А што мислиш пред да навлеземе уште во твоја тема? Зошто кога во некоја економска дејност, како на пример помеѓу колеги диџеи, ќе се спомне синдикат или некаков вид на организација на тој труд, се гледа со подсмев, неверица или можеби неприфаќање или појма неам, се само не она која што треба да биде прифатен овој модел на организирање. Да, е многу работи, долга дебата е таа, како првен диџејскиот клуб. Сега нема врска диџејскиот, го спомнав, пошто таму последен пут сум се сретнала со тоа, меѓутоа да речеме во некои дејности дефинитивно као оф, са синдикат. Добро е кога се поставува прашањето за синдикати во специфични рамки, тоа што затоа што тогаш можеш да дискутираш за материален и нематериален труд. Сега диџејскиот труд е малце мешан, меѓутоа повеќе нематериалната страна, а во нематериалната страна потешко се одредува вредноста затоа што не можеш да ја квалифицираш, не можеш материјално да ја не е парче облека која можеш да го сошиеш, не се мери во единица мерка и тука е поради тоа што многу потешко се валоризира нематериалниот
труд и во тие сфери е многу потешко да се оформи синдикат. И не само тоа, туку и со кој треба да преговараш за да ја утврдиш не само рамката, туку и, не знам, и условите и платата и така натаму. И затоа е добро кога се дискутира синдикат да се дискутира во специфични области. И затоа е многу полесно да се оформи синдикат во индустријски зони, во некаде каде што се произведува нешто материјално. И вали да се знае прецизно и кој е работодавец. Да, да. И ти имаш синџери на вредност и тука си се поклопува вредноста, знаеш со кого треба да преговараш, како треба да преговараш, за кои услови треба да преговараш и така натаму. И во тие стари индустријски гранки, договорите за работа се претежно неодредени затоа што се place-based работа. Ти работиш во одредено место, можеш таму цел живот да работиш, имаш договор на неодредено и знаеш дека само треба да напредуваат условите во кои ти работиш. Сега диджејот, например, или во културата, не е place-based, тие патуваат лево-десно. Често сега диджеите стануваат и како народни работници, веројатно сега преку платформите. И многу е тешко да ги утврдиш тие договори. И така натаму. И има уште многу работи. Јасно. Таа е во основа насоката. Кире, спомна, значи ние и како генерација и веројатно уште неколку генерации после нас и така како го имаме врежано во нашето наследство самиот термин синдикат, ако не и воопшто разбирањето на концептот на синдикално организирање. Меѓутоа, поради условите и искуството на нашиот живот во последно време, во, да речеме во овие 30-тина години во нашата земја, особено да речеме некои понови генерации, мислам дека не ја доволно препознаваме моќта и важноста на синдикатите. Како денеска би ја доближил пред да преминеме во она нивниот потенцијал и за зелена трансформација, како денеска би ја доближил вредноста на постоењето на синдикатите, особено на се поголеми и поголеми генерации, на номадски работници, работници кои што не се place-based, како што кажат и луѓе кои што се повеќе прифаќаат, може би, не толку флексибилни финансиски услови, за поголеми флексибилни логистички услови. Значи, станува збор тука за секакви некои преговарања, компензации, компромиси. Меѓутоа, зборувам за еден свет во кој што се помалку е позната работата, онаква каква што била, кога всушност сме ја осознале и направиле синдикатите. Како би ми ја доближил оваа тема на луѓето од овој свет? Ова прашање, имаш неколку подпрашања и малце ќе треба... Ова ли? Не знам. Да, бе, со... Ја ќе запишувам. Од 70-тите години почнува со маргинализација на синдикатите. Синдикатите својата златна ера имаја во 60-тите и 70-тите години. Меѓутоа, со неолиберализмот и отварањето на границите, веќе почнува да се губи нивната моќ. Сега се намалува постојано членството до момент каде што се верува дека ако продолжи оваа тенденција, за неколку декади синдикатите ќе изумрат како економски субјект. Се надевам дека тоа нема да биде вистина. Ама спомнати дека со неолиберализам во основа значи финансијализирање на човековите односи. Веќе нема повеќе тука права, односно се сведува на пари. Обрт. На предавање на пари. Да. И нема градење на такви стабилни односи, туку се финансиска трансакција. И сега, со тоа доаѓа и флексибилизирање на работните договори. Како што кажат и флексибилноста. Не знам кое точно ти е поточно кое ти е прашањето. Како да се долови вредноста ако е на... Да, на... да. Мислам дека многу тешко денеска да се спреговори. Нашто, сега синдикалното здружување не нужно можеме да го гледаме во секоја економска дејност, онакво какво што е. Меѓутоа да збориме ете за такво организирање на трудот. Дали мислиш дека е возможно во оваа ера на овој вид економска дејност кај луѓето? Па сметам дека е возможно. Не, јас со оглед на тоа што имам искуство во работа во институции во поглед на социјален диалог и колективно преговарање и гледам ствари колку оние синдикати кои се најактивни затоа што кога си синдикат покрај тоа што си вклучен во процесот на економско производство, исто си вклучен
во секоја демократска, па скоро и недемократски земји, си вклучен во процесот на донесување на одлуки на законодавно институционално ниво. И гледам сега јас, например, во Македонија, колку синдикатите кои се вклучени во процесот на донесување на законот за работни односи, колку ствари имат и големо влијание врз тоа. Не може да се седнат на маса. И сега, ако законот за работни односи е, можем да кажем дека е од најексклузивните закони, затоа што не ги опфаќа сите работници. Ги опфаќа само оние работници кои имат договори на неопределени... Да, на определено време. Значи, оние кои имат регулиран работен статус, а има голем број на неформални работници во Македонија кои не се представени во закон. И сега, ако многу ретко се дискутира за проширување на рамката, на опфат на законот за работни односи, затоа што нема синдикални представници од организации кои не се дел од законот, не сегаш? Јасно. Значи, ако сакаш ти да го прошириш опфатот на законот за работни односи, треба да оформиш закон, да оформиш синдикат кој ќе учествува во донесувањето на работата на законите. И добро, тука е вредност. Ако сакаш да имаш регулиран работен статус, добро би било, најлесно е, преку синдикат, да влезиш во тој институционален процес на донесување на правилата. Добро, тогаш да се вратам на примерот кој што почнав, па еве корегираме или дополниме за да биде јасно до крај. Во ситуација на некаква нестабилна економска дејност, како што е диджејството или независна уметност или други некои изведувачки дејности, би можело доколку се организираат на тој начин тие луѓе од таа дејност, да имаат своји представници на ниво на кое што се подготвуваат тие закони, што директно би влијаело на нивните работни услови, односно, дека веќе никогаш не може произволно угостителските објекти да ги плаќаат нив за одредена количина труд, така, дека веќе никогаш уметниците не може да добиваат од галериите само пари за продукција, а не пари за хонорар, односно за плата. Мислам, тоа би значало тоа, така? Тоа е предмет на колективно преговарање. Тоа е основата на колективното преговарање. Кога ти се наоѓаш, седнуваш на маса со другата страна и ги дефинираш условите. Значи, ако учествуваш во колективното, кајнеси, нема некоја голема култура на колективно преговарање. Иако работниот однос е договорен однос, меѓутоа скоро секогаш, многу, тоест најчесто се случува договорот да ти е понуден од работодавецот, го подпишуваш или не, без при тоа да учествуваш во процес на преговарање. Ова сакам, ова не сакам, ова ќе крени цена, ова ќе спушти цена и така натаму. Значи треба да одиме еден чекор однапред за кој ќе ни го понуди тој договор, ние веќе да сме учествувале во изработувањето на нормите и принципите според кои тој го договор. На условите за работа, апсолутно, да. На цената, на условите и така натаму. На долготрајноста. Добро, ете, тргнавме и го спомнавме тоа дека генерално идејата и замислата и нашето прифаќање на синдикатите на незавидно ниво. Во твојот текст, освен што дискутираш баш онака текстбук моќта на синдикатите, зборуваш и за ревитализација на синдикатите и самата нивна идејата за нив и самата нивна политичка моќ. Како предлагаш или може би какви се некакви примери според кои оваа мисла е ревитализирана и сега веќе има да речеме да некаков позитивен импакт? Да, во текстот зборувам за еден тип на ревитализација, тоа е зелената идеологија, затоа што зелената идеологија нуди серија на како да кажам, на идеи и алатки со кои синдикатите можат да се обединат во поглед на подобрување на не само на безбедност на работното место, туку и на квалитетот на работното место. И тука дискутирам дека никогаш, кога се дискутира за зелени работни места, никогаш не треба се тоа да се одвои од работничките права. Напротив, треба едно со друго да се поврзат и тие се две многу природно споиви елементи. Во тој поглед зборувам. Меѓутоа, ако се зборува општо за ревитализација на синдикатите, тогаш има тука неколку, како кажам, неколку идеи, не знам, соработка со невладините организации, например. Тука има ревитализација на синдикатите, значи синдикатите се многу, не се многу пријателски расположени кон джендер,
Знаеш, не, синдикатите се многу машки организации, што е огромен проблем. Огромен проблем. Има примери во светски примери каде што синдикатите кои ги представуваат жените работнички не ги поддржуваат жените работнички во нивните акции, штрајкови, така натаму. И затоа, цела моја слободна интерпретација дека во држави со голема неформална работна сила, како што е, например, Индија, невладините организации и се оние, односно неформалните синдикати или невладините организации, најточно, се оние кои ги представуваат работнички подобро отколку самите синдикати. И затоа тука има многу простор има за дискусија и веројатно зависи од локалниот контекст која е најдобриот лек за ревитализација на синдикатите. Меѓутоа, зелената идеологија во секој случај е една од идеите кои мора да се поддржат, односно мора да се приближат на синдикатите, затоа што и не многу синдикати се свесни за потребата од еколошка свест. Посебно ако се предвид, исто така мислам дека во текстот споменувам дека оние индустрии кои се клучни за економскиот развој, како што е, например, производство на електрична енергија, рударство, што нудат многу добри работни места, можат да бидат против зелените политики затоа што е против нивниот економски интерес. И како зелената идеологија ќе најде решение во овој дуализам е, според мене, многу клучно. Да, апсолутно. Тука секако планирав да те прашам каде ја гледаш улогата на синдикатите во зелената трансформација која што ја предлагаме, и тоа дискутиравме и пред пишувањето на текстовите, дека навистина се залагаме и предлагаме чекори кои што многу често се сметаат за радикални, ако не и утописки. И од тој аспект ова што го кажуваш е многу важно. А зашто, кога зборувавме со Иван Менкиновски за земјоделски задруги, за колективизација, да речеме, на труд, на производство, на земјиште, што и да е, од некоја анализа таму и од доста дискусии со луѓето кои што членуваат во земјоделски задруги во Македонија, ние некако дојдовме до заклучок дека со некакво здраво задругарство, земјоделство, апсолутно ќе се дојде и до еманципација на жената земјоделка во Северна Македонија, не само до овие као работи заради кои што ние предлагаме за задругарство као зелена трансформација. А од друг аспект ти велиш дека синдикатите сами по себе и покрај тоа што го носат тој потенцијал трансформирачки, сега за сега ја немаат тој концепт. Каде ја гледаш положбата на синдикатите во зелената трансформација, конкретно во ова што го рековме? Значи, јас ги читам плановите и на Сандерс и на Оказио Кортес за, нели, како се вика, праведна транзиција и така натаму. Меѓутоа, во многу општества се чини невозможно, нам ни беше задача да го замислиме баш невозможното. Ти имаш спомнато и неколку примери, па ајде да збориме сега конкретно. Каде го гледаш тој најзелениот и трансформирачки потенцијал на синдикатите? Да, првен, мора да се продискутира дека, односно, мора да се стави до знаење дека синдикатите уживаат со одредени типови на моќ, посебно закочат процесот на производство на одредени индустрии, например, кои загадуваат, за разлика од невладините организации и сите останати организации кои не можат тоа да го направат. Со оглед на тоа како се синдикатите поставени во цела економска структура на производство, тие се клучен елемент кој можат да речат стоп. И тоа е многу битно. И тоа, за тоа се оствари, треба многу да се зелено свесни работниците кои работат во тие индустрии. Во текстот споменувам неколку примери во развиени држави на големи синдикати кои се свесни за проблемите со кои би се соочували во иднина и преземаат одговорност. Во тој поглед, пред се ги спомнав синдикатите во Австралија, кои се споменуваат како едни од најпозитивните примери. Сега, како прво, може би се едни од најпозитивните затоа што таа е развиена земја, второ, знаеме дека Австралија беше прилично
погодена од климатските промени, озонска дупка некоја таму, како беше. Така да, може би тоа е клучен момент кога човештвото се активира. Итност. Веќе, да, итноста на, на донесувањето на одлуките. Сметам дека со синдикатите треба да, на, на синдикатите треба да му се приближе таа зелена свест, за посем тие во рамки на таа цела економска институционална структура да бидат како еден од столбовите кои ќе го регулираат секое, секое поместување кон, кон, односно враќање наназад кон производство на, на, односно производство кое произведува карбонски емисии. Они ствари имаат посилен лост за преговарање него што има цивилно општество, да речеме. Сега сваќам уствари како би се отсликала таа коалиција. Се сеќаваш на протестите против приватизација на автопатот во Хрватска? Сега, сега беше во последно време и тоа беше еден од првите или последните во поново, првите во поново или последните во постаро време примери на баш некакво создавање на целина помеѓу цивилно општество, синдикати и па дури и верски заедници, да ти кажам право. Заеднички проблем е тоа. Нема, треба сите би треба да се вклучени во таа борба и мислам дека сите останати текстови зборуваат за останатите интересни групи, два-три текстови кои што прочитав, тие зборуваат за другите интересни групи кои треба да се обединат околу. Така да тоа е, што би се рекло, со популарен холистички пристап. А знаеш што и некако ми делува, комплетно делува сите, сите кои што предложија некаков модел или идеја за подобрување на нашите животи, сите подразбираат колективизација некаква, знаеш, дали на трудот, дали на идеите, дали на ресурсите што ги споделуваме, дали на преговарачката позиција во однос на центрите на моќ. А уствари се соочуваме као еден од главните проблеми е се поголемата фрагментираност во која што сме втурнати. И меѓутоа и комодитетот кој што доаѓа од таа фрагментираност, знаеш, денеска верувам и предпоставувам дека многу од дигиталните номад работници поприфатливо би било да можат да бидат и ваму и онаму и да работат, наместо да се сврзуваат за одреден контекст, па да се организираат, па да имаат дополнителни одговорности, кога тоа е се она од која што они бегаат. Така да, навистина, кажи. Културата на дигиталните работници во основа е она култура на индивидуален успех. Тоа е културата на интернетот, ми се чини. Целосно индивидуален успех, како секој ден подобрување на самиот себе и успех до Елон Маск формати, такво нешто. И секојаш дигиталните работници се, скоро секојаш, не можам да генерализирам во таа точка, ми тоа од мој контакт, а јас сум истражувал дигитален труд, дека таа идеологија е многу тесно поврзана со начинот на размислување и животниот стил кој го водат тие дигитални работници. Без да, сватат, да. Без да сватат дека уствари се целосно незаштитени и дека се на некој начин прекаријат ловци. Денес ќе уловат дива свиња, утре ќе уловат птица. Да. Буквално прекаријат. Да. Какви се тие се условите? Меѓутоа, културата која го следи дигиталниот труд е таква. Илон Маск, Ворен Бафет, Бил Гейтс, со такви успеси се подгреваат. Не секаде се разбира, а ако ја погледнеш реално, најголемиот број на дигитални работници работат во фарми, во големи фарми, или во услужна индустрија, или во таа кликбейтс. Такви како форми. И Carbon Print, као, учествуваат у Carbon Print со доста висока стапка. Да, точно. И тоа и претежно дигиталната работа, посебно за држави со посиромашни држави со по лошо образование, како да речам, не толку добро образование, работа трудово интензивна работа. Седат 8 сати на компјутери, куцаат, јас некојаш ги викам, сега може би малце ќе звучи цинично, ама сакам да го доловам моментот дека
за некои дигитални работници во Македонија ги викам шивачките на Силикон Вели или шивачите на Силикон Вели. Буквално, затоа што седат цел ден пред компјутери само куцаат. 8 сати зема и куца како на машина за шијање. Тој дигитален труд кој е експлоатиран од помалите држави, вредноста е консумирана во државите со поголем економски развој. И тука има огромна дискрепанца на експлоатација и конзумација на вредноста. Така наречен аутсорсинг. Да, аутсорсинг. Има многу добри студии, ако некој е заинтересиран за дигитален труд, Oxford Institute for Internet Studies, тие се занимаваат со тие дигитални труди и може да се истражи за оние кои слушаат, ако се заинтересирани за темата. Сеја ми текнува уште нешто кое што го имаш спомнато при крајот на текстот, а мислам дека во овој аспект може би е интересно да го спомнеме, а тоа е, еве, кога збориме за дигитален труд и за друг вид номади работници, каде што може би, како што рече на почетокот, не се работите place-based и потешко е да се направи такво поврзување и колективизација, особено поради тоа што се они и географски номади, па у еден момент работат според една законска регулатива, од друг момент според друга, работат и живеат, нели? Во овој случај не само што е нужна таа колективизација на позицијата за преговарање, меѓутоа тука е нужно и некакво наднационално спојување на различните позиции и места од кои што доаѓаат, бидејќи ете, они сакаат да бидат номади и ние не сме тука да носиме морални судови околу тоа дали е тоа добро или не, меѓутоа дефинитивно сме тука да носиме морални судови околу работничките услови во кои работат. Некои од нив може да се дозволат да бидат во некоја земја каде што тоа е малку порегулирано и гарантира некаква мини безбедност, меѓутоа како што се кажа и самиот, тоа е генерално дигитален и онаков некаков глобален географски прекаријат. Имаме ли примери на такво некакво интернационално, наднационално или не знам какво здружување на синдикати? Нешто конкретно. Има некои обиди во некои развиени држави. Во Британија се обидуваат на возачите на Uber да им обезбедат подобри права и тоа да важи за сите оние, за сите држави, односно за сите возачи на Uber. Таа е една битка која следев некое време, беше доста интересна. Deliveroo исто. Во основа големите корпорации затоа што тие се присутни на многу места, на пример кога погледнете овие Upwork и слични платформи, тие ти ги даваат правилата, тие ги утврдуваат terms and services на кои ти само да се согласиш, немаш право на колективно преговарање и после имаш таму систем на унапредување за да стигнеш до одредена точка каде што ќе можеш да продуцираш и да добиваш доволно средства назад за да можеш самиот да се репродуцираш во животот. Нема, многу е тешко затоа што како правилно кажа не е place based работното место. Единствено е place-based, ако има достава Македонија, пример, кол центри, некои такви, со по 200-300. Голем број има во дигитални работници кои работат во услужниот сектор за фирми во странство. Македонија доста е... Македонскиот дигитален труд е присутен на светската мапа на дигитален труд. Да, баш е присутен. На разни начини. Да, и тоа е многу интересно. Иако за не толку продуктивни работи, за не работи кои продуцираат голема вредност, иако има и такви фирми. Меѓутоа претежно е за... Меѓутоа е многу тешко. Многу е тешко да се направи дигитален синдикат, како да се вика. Се единствена координација останува преку интернет, ама од друга страна, па интернетот ти дава платформа каде што ќе можеш многу брзо да размениш информација и се координираш. Меѓутоа се уште не е искористен во таа мера. Може би па тогаш и корпорациите ќе почнат против интернетот и против таквите групи, не знам, може ќе почнат да ги Facebook ќе почне да ги рачуна за терористички организации, не знам. Претерувам се. Абе, знам, ама знаеш што, ама сепак имаме примери на некакви
колективни форми, дигитални на постоење, тоа се peer-to-peer мрежите, Creative Commons, целата платформа или платформа за лиценцирање на авторски труд. Се повеќе денеска, знаеш, мислам дека порано не можевме ни да замислиме етичка банка. Денеска имаме некакви етички банки кои што не се никаде во светот, освен во дигиталниот свет, базирани, кои што се базираат на придонес и сето оно што го имаат како некаков капитал, дозволено е да го имаат својот обрт само во зелени економии, и тоа не овие капиталистички обојани зелени, него екшели во зелена економија и индустрија. Така да, сепак не е толку... Знаеш, имаме и пиратски партии политички, значи дигиталниот свет не е толку, да речеме, десензитивизиран за овие потреби и потенцијали кои што доаѓаат. Меѓутоа, дефинитивно во, барем во моето, ја ќе кажам, лично искуство, некакво активистичко, па и во соработка со работници, па и истражувачко, најмалку се истакнувале луѓе од овој профил како луѓе кои што сакале, дали волонтерски, дали активистички да придонесат во овие промени и трансформации. И повторно ќе кажам, мислам дека тоа доаѓа од привидниот комодитет кој што во овој вид работни места го го нудат. Да, те разбирам, има разлика и во генерациите. Тука има доста разлика. Овие, ние кои сме родени во 80-тите, раните 90-ти, милениалс, што би рекле, кои сме, мислам дека сме по обштествено свесни. И имаше некои истражувања, баш пред некој време го постирав тоа на Facebook, за вредностите кои ги застапуваат милениалс и Generation Z, така мислам дека беше. И милениалс се многу повеќе со својата работа да придонесат кон креирање на некое фино, пофино општество. Меѓу другото, ние цели 20-30 години ги поминавме на протести против, не знам, што се неаме протестирање. Кинавме колку рада чевли, а од друга страна, генерацијата Z не размислува веќе така, размислува како што разговаравме предходно на поиндивидуален успех. Успех во светски рамки, значи, не размислуваат поиќе локално, туку размислуваат глобално, што исто така е добро, не можам да кажам дека е лошо, меѓутоа е малку одделено од локалната средина. Веќе работат на, ако продуцираат одредена содржина, ја продуцираат за светски пазар, не за македонски пазар, например, во тој контекст. Што е дефинитивно добро, ама од друга страна па се запоставува локалниот контекст. Предпоставам дека некој баланс би можело да биде најдобра опција за подобрување на локалната средина и освојување на глобалната. Ма тоа е веќе социолошко прашање, предпоставам. Па види, јас ќе ти кажам дека таа обштествена, како рече, генерациите сме по-обштествено освестени, све е обштествена условеност и повторно според тоа што сме имале помалце комодитети него што. Помалце комодитети да не дефокусираат него што денеска постојат и не мислам дека е некакво прашање на вредностен суд или нешто како што и сами откажа. Добро, Кира, ние го ние само чачнавме некои работи од твојот текст намерно, бидејќи многу брзо излага наредната недела, веќе ќе ја имаме во рака книгата и ќе може луѓето да го читаат оно што го имаш напишано. Еве, чисто за оние кои што издржаа до крајот на овој разговор, повторувам дека се собравме 9 автори и се обидовме да напишеме некои работи што ние мислиме дека треба да се направат за да се пресретнат климатските промени и економските и социјалните неправди кои што ги предизвикуваат. Мене не ми делуваат неверојатни овие работи, но ќе кажам со многу луѓе со кои што ги дискутирав. И реко, вие пак сте си. Имаш ли некакви последни зборови со кои што би можел да ги увериш луѓето дека друг свет е возможен?
Да, абсолютно. Не, види, ако другите текстови разговараат дека треба да измислиме нешто ново за се спротиставиме на лошите промени кои доаѓаат со климатските и еколошките промени, јас сакам да кажам дека веќе има некои организации кои традиционално функционираат во нашиот систем, кои можат исто така да бидат агенти на промена. Дека не мора да размислуваме само на, мислам, треба да се размислува дефинитивно на нови форми, меѓутоа има и стари форми кои се традиционални и докажани, кои можеме да ги ставиме во погон, дека и можеме да допринесеме во борбата за подобра животна средина. Тоа сакам да го кажам, дека не мора да се размислува само за нешто ново, ко може и да се размислува и за ревитализација на старото и веќе докажано. Супер, фала ти. Фала ти на придонесот во книгата, фала ти за овој разговор. Многу брзо ќе се видиме и ќе се надевам ќе продискутираме уште на оваа тема. Фала!